во дневникот на регионалната телевизија УДВА ке гледате. Во Полнек се активностите за реконструкција на специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразма. На 24 јануари во Охрид ке биде отворен почесен конзулат на Унгарија. Туристичката понуда на Македонија представена во Лондон. Осигурителниот пазар во Македонија во последните години бележи континуиран раст. Изминатите два дена во Охрид поминаа празнично по повод големиот верски празник Богојавление Водице, како се прославуваше во село Лакочере. Денеска во Охрид започна хуманитарен турнир во мал фудбал. Македонија денеска игра со Норвешка на светското ракометно првенство. Во дневников и информации од светот, во продолжение, трите топ настани кои го одбележаа денешниот ден. Реконструкцијата на болницата Свети Еразмо во Полнек. Македонија представена на конференција за активен туризам во Лондон. Во првиот ден на Трамп, уапсени 217 хулигани на Сорос. Настаните кои ги обработувавме поопширно за истите во дневникот во 16 часот и 30 минути. Останете со нас. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Во Полнек се активностите за реконструкција на специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразмо, каде ќе биде сместен и Заводот за кардиоваскуларни заболувања Свети Стефан. Со овој капитален проект ќе се овозможи унапредување на стандардите и условите за работа, како и изголемување на капацитетите за дијагноза и третман на пациентите на двете јавни здравствени установи. Интензивно се работи на реконструкцијата на специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразмо. Градежните работи започнаа на крајот од 2015 година, а се очекува до почетокот на втората половина од годинава проектот за комплетна реконструкција да биде целосно завршен. Станува збор за вкупна инвестиција вредна 215 милиони денари. Проектот опфаќа реновирање и адаптација на постојниот објект на специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразмо, вклучувајќи ги и потребите на Заводот за кардиоваскуларни заболувања Свети Стефан, кој ќе биде дислоциран во кругот на болницата Свети Еразмо. По проектот почна точно пред една година. Се планира до ова година, до мај и јуни месец да заврши по планот. Се надевам дека во тој рок плюс минус некој месец ќе биде завршена. Знаете, треба тука да се реконструира, адаптира. Ќе дојде Кардиолошкиот завод Охрид, ќе биде една болница од не само на Југозападна Македонија, туку пошироко и на Балканов, многу убава болница, опремата дел стигнува, дел треба да се набави понатака. Се надевам дека со мало закаснување тоа сето ќе се направи за се за интерес за пациентите и за граѓаните во овој дел на Македонија. Комплетната реконструкција на специјалната болница Свети Еразмо ќе опфати површина од вкупно 5623 метри квадратни, кои ја даваат функционалната целина на објектот. Исто така со доградбата на централната стара болничка зграда, предвидено е во карабината да се имплементираат содржините кои се потребни на Заводот за кардиоваскуларни заболувања. На 24 јануари во Охрид ќе биде отворен почесен конзулат на Унгарија. Церемонијата за отворањето на почесниот конзулат ќе се одржи во Центарот за култура Григор Прличев. Унгарија ќе отвори почесен конзулат во Охрид. Ова уште во септември минатата година на охридскиот градоначалник Никола Бакрачевски му го најави амбасадорот на Унгарија во Македонија Иштван Ласло Дукс. На церемонијата што ќе се одржи на 24 јануари во Центарот за култура Григор Прличев, ќе се обратат представници на Министерството за надворешни работи на Унгарија, почесниот конзул Маријан Бојаџиев и амбасадорот на Унгарија во Република Македонија Иштван Ласло Дукс. Програмата на отворањето ќе ја збогати
посетат ученици од основното музичко училиште Методи Патчев, а предвидена е изложба. Почесниот консулат на Унгарија во Охрид ќе се наоѓа на улицата Даме Груев. Тој ќе биде петти консулат откако свои консуларни представништва во градов отворија Полска, Словенија, Турција и Русија. Општина Охрид остварува пријателски врски со работка со унгарскиот град Веспрем, за што беше потпишан и меморандум за соработка, а според најавите се договараат и нови заеднички иницијативи. Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот на Република Македонија ја представи туристичката понуда на државата на конференција за активен туризам и бизнис во Лондон, на која се присутни 200 учесници и излагачи, туроператори и медиуми. Како што информира агенцијата, на конференцијата особен интерес побудиле планинско-велосипедските патеки и европската пешачка патека во источниот дел на Македонија, како и винскиот пат и енокултурата. Од агенцијата наведуваа дека најава за посета има од еден од најпознатите туроператори за организирање патување на туристи во Македонија, што ќе биде организирана и за специализираната компанија за див живот, која ќе ја понуди Македонија како нова дестинација за наблюдување птици. Интерес за состанокот со представници на агенцијата покажале 13 британски туроператори кои ќе ја вклучат Македонија во своите програми веќе од ова лето. Директорката на агенцијата Лела Крстевска рече дека особено значајно е што на средбите биле туроператори кои изразиле интерес во Македонија да носат туристи директно во непосреден контакт со македонски агенти, а не со посредство на агенција со соседството, како што беше случај досега. Фактот дека Лондон и Скопје се директно поврзани градови со летовите на Визер е од особено значење за овој вид туризам, изјави Крстевска. Wanderlust Travel е еден од најголемите магазини во Европа со повеќе од 100.000 предплатници. Минатата година ја избра Македонија за топ дестинација. Според основачот на магазинот Лин Хјус, кој беше учесник на првата конференција за активен туризам во Европа, што се одржа во мај минатата година во Охрид, ова се должи на промоцијата на земјава во Велика Британија. This year, in January, our readers... Во јануари 2016 година нашите читатели ја избраа Македонија како главната нова дестинација која сакаат да ја посетат. Пред две години бев во Македонија и врз основа на таа моја посета напишав неколку написи, учествував во неколку радио и телевизиски емисии во кои зборував за Македонија и мислам дека Македонија има што да им понуди на британците. Британските патници секогаш бараат нови искуства во природа, велосипедизам, пешачење и се што е поврзано со природните убавини. Сега имаме директни летови од Лондон до Скопје и Охрид и затоа мислам дека ќе се зголеми интересот за патување во Македонија. Од агенцијата за туризам посочуваа дека активниот туризам во Македонија станува се поатрактивен и експлоатиран, особено по одржувањето на регионалната конференција во мај минатата година во Охрид, каде 300 делегати има можност да се запознаат со убавините на Македонија. Осигурителниот пазар во Македонија во последните години бележи континуиран раст. Раст е забележан и во делот на животното и неживотното осигурување. Во Македонија се уште го нема осигурувањето против сајбер ризиците, но според председателот на Советот на експерти во Агенцијата за супервизија на осигурувањето Климе Поповски, од годинава се очекува осигурителните компании во Македонија да нудат и осигурување токму против кибернетските ризици. Појавата на нови ризици ја зголемува и потребата од осигурување на граѓаните. Во последно време се позачестени се кибернетските или сајбер ризиците. Ние сите дома имаме компјутери, таблети, мобилни телефони, сите сме приклучени на интернет. Меѓутоа се уште не сме свесни колку потенцијалните сајбер ризици може да имаат непосакана финансиска загуба доколку вие се соочите со еден таков кибернетски напад. Може да имате провала на вашата тековна сметка, значи директно во директно вашата банкарска сметка може да бидат нападнати и украдени вашите пари. И сега веќе постои осигурување против таквите
таквите ризици. Во Македонија се уште ги нема продуктите за осигурување против сајбер ризици, но се очекува осигурителните компании кои работат во државава во текот на годинава да ги стават во нивните пакет услуги. Сега веќе друштвата за осигурување очекуваме дека оваа година ќе ги понудат и првите такви продукти од сајбер ризици, бидејќи овие европски осигурителни групации кои што веќе се присутни во Македонија, во нивните матични земји веќе ги промовираат тие продукти. Осигурителниот пазар во Македонија во последните години бележи континуиран раст, расте забележан и во делот на животното и неживотното осигурување. Друштвата кои работат на македонскиот пазар остваруваат висока стапка на раст на бруто полисираната премија, раст на вкупната актива, остваруваат солидни финансиски резултати, стабилни се и има доволно финансиски средства за исплата на обврските. Се очекува раст и понатаму со оглед на појавата на нови ризици. Изминатите два дена во Охрид поминаа празнично по повод големиот верски празник Богојавление Водици. Како што налага традицијата, во некои делови од Охрид и околината, секоја малост има свој крст и кум за годината што изминува. На самиот ден на празникот се прави веселба кај стариот кум, а на редниот ден кумството и малскиот крст се предаваат на новиот кум. Токму така се славеше и синоќа во Горно Лакочере. По традиција големиот верски празник Богојавление Водици во некои делови од Охрид се празнува два дена. Во Горно Лакочере и првиот ден е наречен Машки Водици, бидејќи на самиот ден Богојавление Водици празнуваат само машките лица од малата. Во Горно Лакочере живееме за овој ден. Во нашето село има пет мали, а во мојата мала број 23 куќи. Првиот ден вчера сите мажи одиме кај кумот, машки водици, се збираме со музика, ручаме и одиме куйка по куйка, веселба, што ќе се памети за секогаш. На овој ден доаѓаат гости од странство и од сите градови на Македонија. Така традицијата продолжува и ќе се шири и понатамо, додава Серафимоске. На 20 јануари, односно синоќа, се славеа женски водици, а вечерта се предаде кумството, односно малскиот крст на новиот кум за оваа година. Денеска е женски водици, исто така жените доаѓаат кај кумот, се ручат и истата постапка, куйка по куйка, весело се оди, се додека последната куйка завршит и поново се наоѓаме кај кумот и тука традицијата продолжува. Вечераме кај кумот, се предава крстот за година на наредниот кум и со обшта веселба, многу задоволни, весели до раните утрински часови се слави во нашето село. Серафимовски не испрати со желби на сите граѓани да ни помогнат двата празници Богојавление Водици и Свети Јован, како и Македонија да остане вечна и вековита. Денеска во Охрид започна хуманитарниот турнир во мал фудбал во организација на фудбалскиот клуб Фейрплей и спортскиот рекреативен центар Климент Колевски. Денеска Охрид е повторно хуман. Имено во организација на фудбалската школа Фейрплей започна тридневниот турнир за деца кој има хуманитарен карактер. Фудбалската школа Фейрплей во соработка со спортско-рекреативниот центар Климент Колевски во текот на овој викенд ќе му овозможи на младите таленти да се надпреваруваат и да бидат хумани. Овие три дена фудбалскиот клуб Фейрплей во соработка со спортско-рекреативниот центар Климент Колевски организира хуманитарен турнир за млади категории, за дечиња. Средствата, односно сите средства што ќе се соберат, ќе бидат донирани за помош на нашиот сограѓанин Крајче Целески Тачо, кога му се многу необходни за идна операција во Италија. Колку клубови учествуваат? На овој турнир учествуваат 12 екипи во три возрастни категории, меѓу кои учество зеде и една женска екипа. И на сите 12 екипи му изразувам една огромна благодарност во име на нашиот клуб и на спортско-рекреативниот центар за
поддршката на овој настан за помош на нашиот сограѓани. Финансиските средства собрани од овој настан ќе бидат донирани за лекување на Трајан Целески Тачо во Италија, кој боледувал тумор. Во овај турнир се надпреваруваат 12 екипи, од кои и една женска фудбалска екипа, екипата на Билјанини Извори. Овој викенд ние учествуваме на овој турнир бидејќи сакаме овој хуманитарен турнир бидејќи сакаме да собериме пари за нашиот спортист Тачо. Ние овој турнир оваа недела го правиме за му помогнеме на детето Тач, збираме сите пари за му помогнеме на Тачо. На овој турнир береме пари за да му помогнеме на Тачо да оди во Италија на операција. Овој викенд дојдовме на овој турнир со цел да му помогнеме на детето кое треба да собери пари за операција. Ние ова недела играме за да му помогнеме на дете. Овај турнир го правиме за да му помогнеме на нашиот пријател Тачо за да оди на операција да се прави во Италија. Хуманите луѓе во Охрид за Трајан Целески Тачо можат да донираат ширум градот каде се поставени пунктови или на сметката во НЛБ Тутунска банка. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Екипата на УДВА ви посакува пријатен ден.